Целта беше преку овој амандман да се убрза самата постапка, ако сме веќе на проектна задача, на екипи, на терен, значи не сме ни на почеток. Целта беше преку овие средства, навистина, таа проектна документација да биде завршена и да се изнаоѓаат средства за реализација на овој проект. А за тоа што и колку буџетски средства се вложени во Дојран и што е направено во минатото, ирелевантно е да зборам. Ирелевантно е да зборам и во некое поодамнешно минато, кога хидролошката состојба беше таква каква што беше во Македонија, езерото беше пред изумирање, и во некое поблиско минато, каков беше Дојран и шо беше Дојран и колку буџетски средства се вложени во Дојран, можеби ако земеме во цела Македонија по глава на жител, најмногу вложени буџетски средства на едно место, илузорно е да збориме и да споредуваме дали е нешто направено во минатото за Дојран или не е направено.